Денес Институтот за јавно здравје бележи пет оздравени пациенти, но и 10 нови случаи на ковид-19 во нашата земја. Во Скопје шест, во Куманово два, во Прилеп и во Велес по еден нов случај. Денешниот ден регистрира и еден починат пациент. Тој е од Делчево на 60 годишна возраст со други придружни малигни болести, извести на денешната пресконференција министерот за здравство доктор Венко Филипче. Вкупната бројка на дијагностицирани пациенти во нашата земја од почетокот изнесува 1674, оздравени пациенти 1205, починати 92 и активни пациенти во овој момент 377. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје во изминатите 24 часа примени се тројца нови пациенти, а хоспитализирани се вкупно 31. Министерот за здравство исто така ја соопшти и состојбата во другите болници низ целата држава. Во болницата 8 септември 13, вкупно 25, и на инфективните одделенија во Битола, Штип, Прилеп, Велес, Куманово, Тетово и Охрид се хоспитализирани 64 пациенти. Во изминатите 24 часа направени се 189 тестирања. Министерот уште еднаш потенцирајќи ја отфрли шпекулацијата во врска со намалување на тестовите. Значително намалена бројката на направени тестови, заради тоа што нема доволен број, тоа е тоа што сакавме да го постигнеме, на пациенти кои што имаат симптоми и кои што имаат вистинска индикација за тестирање. Само еден мал процент од капацитетот на системот Мој термин е исполнет и поради тоа што сега во овој период имаме слободни капацитети во лабораториите, од утре започнува скринингот. На крајот од оваа пресконференција, министерот за здравство упати апел до граѓаните да ги почитуваат мерките кои што се донесени како превенција од заштита и ширење на коронавирусот.